Добар ден. Започнува вторничното издание на 8-часовното отворено студио. Поштовани гледачи, денеска е празник, 23 октомври, денот на Македонската револуционерна борба. За оние што знаат повеќе од мене, само да ги подсетам, дека пред, речиси, 120 и кусур години во Солун е формирана основата на денешното ВМРО. Во куќата на Хаджи Николови, во присуство на Даме Груев и уште петмина основоположници на Македонската револуционерна организација. Изгледа дека македонската клетост е во тоа дека токму во деновите или во предвечерието на прославите, ние или некој од нас знае да прави своје видни спектакли кои немаат идеолошка, туку имаат меѓучовечка димензија на конфликтност. Тоа што синоќа се случуваше во ВМРО-ДПМН е далеко од предпоставките на една толерантна и демократска партија и амбиент. Се разбира, има уште многу дилеми околу тоа што ќе донесе и во кој правец оди така реченото прочистување на најмнозинската опозицијска партија. Во првиот час од отвореното студио, меѓу другото ќе гледате. Еве сега ќе го видите и телопот и на тој начин и ќе најавам. Ќе започнеме со моите гости кои ги видовте. Тоа се продуцентот на најгледаниот македонски филм во последната деценија, тоа е Златната петорка, Дејан Милошевски, и се разбира атрактивната и многу продуктивна актерка, младата Јана Стојановска. Со нив ќе разговараме и за филмот, и за перспективите на македонската филмска и телевизиска продукција. Потоа ќе имате можност да го гледате телевизискиот портрет на академик Алајдин Абази, првиот ректор на Вандерштуловиот университет, односно на кампусот на југоисточна Европа во Тетово, од кого произлегува досега најмалку 12.000 дипломирани студенти. Во минутите за меѓународната сцена со Дејан Андонович, за растечката тензија врз основа на ракетните опасности по повлекувањето на Трамп од договорот на Горбачов со Вашингтон. И на почетокот од 17 часот со професор Ана Чуповска, дали ние знаеме да се помириме или помирувањето би требало да тргнува и од предпоставката што би можело да не обедини како основа на едно граѓанско општество и на неговите стратешки интереси. Започнуваме со моите гости. Добар ден за Јана Стојановска и Дејан Милошовски. Да го поздравиме Горан Тренчовски, режисерот на култниот филм Златна петорка, кој после прогласувањето во Кардиф некаде по европски дестинации. Сега моментално отпатува за Бристол на некое предавање, таму држи предавање како асистент професор и заминува потоа во Чешка, како што го разбра. Дејан, ова е еден од најниско буџетните филмови со најголема посетеност и дома, и на меѓународните фестивали. На што се должи тоа? На перфекционизмот во продукцијата, знаете, или на атрактивноста на сценаријото и на актерите? Кога ќе решите дека нешто треба да се заврши, и тоа мора да го истерате до крај. Така да, буџетот беше, ние добивме во првиот круг за 2014 година за филмска дејност од Агенцијата за филм 12 милиони денари. 200.000 евра. 200.000 евра. Потоа со некои, не да речем жалби, туку со побарување на дополнителни средства, добивме уште 4 милиони, 16 милиони денари беше целосниот буџет од Агенцијата за филм. Добивме копродуцент од Србија кој ги покри деловите на костимографија и реквизити. Тоа е партнерот наш Интерфилм, филмот Монтевидео, и ќе бидеме светски шампиони каде што глумат Сашко Коцев и Тони Михайловски. Така да направивме една соработка
што добар дел... Колку до сега има посетители во Македонија и колку има на овие... Во Македонија има... Најдоку 20-тина фестивали, од кои 11 награди се освоени. Во Македонија имаме околу 20.000 посетители, а надвор од Македонија, Индија, Америка и сите држави кај што беше прикажан, особено Индија, ќе потенцирам, бидејќи таму одеше во 18 града и имаше околу 55.000 посетители. Се вкупно е околу 95-6.000 гледачи. Мразат овие продуцентите на филмските мастадони во Македонија, чии проекти се меѓу 1,5 до 3 милиони евра. Па не мразат. Приближно не се ни до половина од вашата република. Не можеме да речеме не мразат, току се осеќа на некои моменти дека тука има некоја завист. Не? Зависна на успехот што се прави на филмот со многу низок буџет, за разлика од ова што викате, високи буџетни филмови не постигнуваат таков успех. Кога имате млада дама како Јана, предполагам дека ние треба да замолчиме. Затоа сега предполагам дека Јана ќе ни каже кој беше предизвикот во оваа романтична приказна да изнесете идеолошката матрица на конфликтност и така натаму. Ти беше Ката, да, во триаголникот меѓу Маки и Джиджи. Така е. Вака ќе кажам, целиот филм некако по прашање на претходното прашање, имам чувство дека беше работен со многу љубов. И мислам дека кога се работи нешто со многу љубов и отвореност, сакал не и кел успехот ќе дојде порано или подоцна. Кога го прочитав сценариото, мислам, таа љубовна приказна веднаш привлекува секаго, особено заради тоа што станува збор за трагедија, особено заради тоа што станува збор за љубовна приказна меѓу двајца луѓе кои што многу се сакаат. Станува збор за смрт. И тогаш секогаш кога ќе се спојат љубовта и смртта во една приказна, секогаш е, не знам, барем за мене многу тажно и предизвикувачки да се одигра. Тоа е една романсирана филмска сторија за еден реален настан после ослободувањето со погубувањето на струмичката студентска петорка. Една димензија која зборуваше за тогашните идеолошки ликвидации што ги правеше предходниот режим врз луѓе кои инаку мислат различно. Ја долови ли таа димензија на политизацијата во филмот? Или ја средеше врвицата на љубовта? Па, многу повеќе се фокус... Мислам, јас барем така ја прочитав улогата. Многу по-битна беше љубовта меѓу двајцата, идеологијата и целата таа... Целото тоа инволвирање беше некако како интересна акција на луѓе кои што се млади. Знаете, луѓето кога се млади, кога се во студентски денови, толку многу се интересираат за нешто, за било што, било која тема, се заедно и си бараат заедничко поле на интерес. И сега кога се во тоа поле на интерес, плюс ако може да изградат и љубовта на заеднички теми, имаме многу слојна, ете да кажам, некоја љубов, бидејќи имаат исти интереси, меѓу сето останат. Јана, како успеш да се трансферираш од Луди за љубов, една камерна представа во драмски, па потоа на филм, па потоа и како придружен вокал или вокал со Раде Шербеджија? Не знам. А? Прво пееш, па глумиш, или прво излегува од тебе емоцијата, па потоа создаваш мини креативни ликови? Па некако измешано, не знам дали можам да го поделам. Просто си живеат и ликовите си живеат сами за себе, и музиката си живее само за себе, се чувствам само како медиум. А? Од каде таа интерактивност со Раде Шербеджија? А дојде Јана покрај Раде? Па да, ние сме во многу убава, така да кажам, би кажала дека е тоа љубов, бидејќи трае веќе со години, семејна, исто семејна приказна. Ние како уметници многу се најдовме двајцата. Не знам како точно да објаснам, како тој човек има толку години колку што има, а сепак
има исто и толку малку години как, како што се однесува, мислам. Ние сме старци да како како магарињата да знае. Никој што не знаеш кога ќе умреш, но товариш. Дејан, ова приказна заврши на еден прилично значаен од значаен аспект и во продукцијата и во вашата афирмација. Имаш ли нијат да влезеш во оваа конкуренција за некако ново филмско продуцирање на ниско буџетен филм? Па не би рекле дека повторно би иделе вака со низок буџет. Сега развиваме ново сценарио, се вика Бегалец, тоа е работен наслов. Тоа е современа приказна која... Бегалец или бегалка? Бегалец, бегалец, но тој не е бегалец како овие емигранти што, што се бегалци, туку бега од собствениот живот. Фамилијарен филм кој во самата фамилија има богат брат и брат кој што е академик образован, а со ниски примање. И тука има новие, судир... Новие турските социјални драми, так, да не така, отидеш нещо, таму. Така, нешто мислам, да. Само преточено во филм. И тука има судир помеѓу двете сопруги на едниот и на другиот брат. И малку има замешано и Интерпол, каде што треба да еден од бегалците, што е, треба да допатува до Берлин и да направи терористички напад. Мислам, ова е пред... Ја ти кажам, само овие три слики што ми ги кажуваш, не верам дека тоа ќе можеш да го изведеш со 250.000 евро. Па, особено пиротехниката на терористичките напади. Дејан, сега си влезен во една прилично специфична продукција, која сите не обзема. А видиме Маја готви и дома кај мене, и јас на екранов, или запишувам, или супрекопирам. Морам да ти признам дека Маја е феноменален натрушник. Тебе ја гледаш, ти делува актерски Маја, Маја готви. Mm-hmm. Да ја гледаш. Добро. Да ја гледаш, зашто може да ти биде извонреден партнер во некаква мини актерска. Како успеа од архитект, од едно современа жена да направиш прилично традиционална готвачка? Добро, не можам да речам дека благодарение на мене, мислам, Маја си има некој талент внатре во самата неа и со самите први снимања не ни одеше баш да речеме по сите предвидени ситуации како што ги предвидувавме, но со тек на како проаѓаа неделите веќе станува совршено. Али едно што можам да кажам дека 99% од храната што ќе се приготви е совршена. Сум работел и на други вака кулинарски емисии, но може да речеме дека Маја е еден од подобрите готвачи, иако нема титула готвач. Репертуарот е традиционален македонски до европски и светски. Така го избирате заради нашиот општ вкус и мирис на храната? Не. Или не барате многу специфики во македонската кујна? Не, Маја, тоа е работа на Маја. Маја си ги избира самата рецептите, но избегнуваме некои сложени рецепти. Нарочито се оди на едноставни рецепти и вкусни рецепти. Рецепти кои што може да дојде домаќинката од работа и да за половина час да сготви јадење. Кој е тој малиот што се мува околу Јана и готви заедно со него? Феноменално. А тоа е комшија на Маја. А не и... е син, ја мислам дека е син. Толку има природен однос. Тоа е син на Тони Михајловски, тие живеат во иста зграда, кај што снимаме два спрата. Што е... татко, син по татко, круша да, по круша. Да, многу е добар. Јана, да се вратам на филмот и на твоите драмски роли. Што би сакала да играш, а не си одиграла? Уф, акција некоја. За акција на Дејан ќе ми треба 3 милиона. Да, на нешто да се трча, нешто да се пука. Синки над Балканот, кога прв пат ми го дадоа пиштолот во рака, немав пукано предходно. И нешто на проба, пау, нешто не сака. Ми вели директорот на фотографија, каже, си пукала предходно, одамна. Па вика, иди испука и на страна некаде. Многу полесно се, па. И после све функционираше.
Така. Добре, имаме, добре што не си го пелила. По новото сценарио имаме лик Майда, која исто така е... Пука. Таен агент и која пука, да. Одлично, да. Ето. И тоа не можеме да препознаме таа трансформација од таен агент до јавна љубовница и драмска љубовница. Нека има шаренила. Добро. Што е твое хоби? Сум раскажувала претходно дека многу сакам коњи и дека користам секоја прилика да одам да јавам. Меѓутоа ново ми е сега готвење. Мислам дека сум страшно талентирана. Ето ти, да, мајка ми... Маја и Јана. Но темава, мајка ми фантастично готви. Јас верувам дека тоа е талент. За кого готви кога двете крки сте надвор цел ден по улиците и по кафеаните, да речем? А за да не прибере по дома. А, така ми прави? Успеа? Да, тоа е Павлов рефлекс, еден многу интересен. Да, она го има... Чекај, се јавува што сакате за готвење? Значи не, веќе сме до таму истренирани да прво ние се јавуваме и прашуваме. Ако пројдат два дена да не сме се јавили и прашале, тогаш она се јавува со некоја, не знам, денес правев мусака, например. И тогаш мора да оди. Добро. Слушам дека си била љубител на кошарката. У, да. А? Да. Да. Вистина. Од изборот на играчите или од страста на навивањето? И страста на навивањето. Видете, ние пораснавме во аеродром, тука има еден клуб, многу близко до нас, на некои 300 метра ми се чини МЗТ. А сега во последно време и заради конкретни објекти. Објекти или субјекти? Субјекти. Субјекти, а? Да. Тие се тука околу тебе или на игралиштето? А, и тука околу и на игралиштето. А како успеа да го избереш на игралиштето? По бројот на кошевите или по атрактивноста на скоковите? Добро, тоа е веќе интересна приказна. Инстаграм не спои. И да, од интернет на... Кошаркарските терени? Да, неверојатно. Чекај, ти даде да ја удираш топката, па се роди любовта? Не, не, јас сум за топка и за гитара страшно неталентирана. Меѓутоа, клавир се снаоѓам супер и со тоа типкањето, дури морам да кажам дека мислам, може да имам и проблем. Дали е интернетот зависен? Добро, тоа е друга тема. Меѓутоа, добро сум на социјалните мрежи и некако тоа вроди со... Ето, ми даде Инстаграм, ми одговори на многу позитивно на некои нешто. Ти одиш на кошаркарски терени, а доаѓа драгиот на драмските престори? Да, се разбира. Доаѓа. Така работи да функционирате? Одиш и не надпревари со него? На сите. На сите? Да. И надвор од Скопје? Надвор од Скопје не сега. Еве, например, денеска не можев да одам. Ко би бил вулгарен, би те прашал кога е свадба, но тоа е прилично приземно ниво на љубовна драма. Ајде се вратиме на филмот. Ајде да се вратиме на филмот. Инако морам да ти кажам, подобро ја да те прашам, зашто да те не чекат овие од ексклузив. Тоа имаат... Нив ги избегнав. Успеат да ги избегнете, добро? Почитувани гледачи, тоа беа Дејан Милошовски, продуцент на култниот филм Златна Петорка и... Нашата примадона, би рекол, иако е млада, во актерството Јана Стојановска. Во овие мигови, мислам дека би сакал да ви презентирам, меѓу другото, и што ќе гледате во следниот час. Еден портрет на ректорот на Универзитетот на Југоисточна Европа, Аладин Абази, кој е основоположник на овој кампус, од кои до сега има дипломирано на 12.000 студенти од сите етнички групи во Македонија. Видите само еден инсерт за пораки на Аладин Абази. Па, ако се изолираме, само ќе продолжи ова агонија што моментот имамо. Не е возможно ништо да се направи повеќе. Ако Македонија не биде таа европска Македонија, да, и во Македонија, значи да имамо вредности кои се веќе постојат во Европа, значајни, сите учествуваат во тие вредности, да и нашите граѓани овде учествуваат во реализација на тие вредности, ако тоа не успееме, а нема да успееме, ако сме изолирани.
интервјуто, односно портретот на Алајдина Бази, ректорот на Југоисточна Европа и академик, ќе го гледате од 15 часот и 15 минути. Во студиото и натаму се Јана Стојановска и Дејан Милошовски. Јана, уште малку околу твоите филмски преокупации. Што станува со сериите? Со кои серии? Сенки, Менки, тие, како ги викате? Сенки на Балканот одлично пројде, и кај нас и во Србија и во Босна. Не знам секако каде, мислам, се даваше на Балканов по многу др... Мислам, само во Хрватска дека не ја пушта. Се уште. И разбирливо дека не ја пушта. Јас во втората сезона нема да бидам, мене ме убија. Но се појавувам сега во една серија која што се вика Конак код Хилмије. Босанско-српска копродукција, многу успешна, сега беше прогласена за најгледана серија. Не знам во кои се рамки. Шо е ова, македонски актерки Јелена Јованова, типо овие копродукцији, серијали, надвор од држава? Нема ли доволно капацитети да направиме една култна, добра македонска серија, освен ова Преспа и така натаму, која има прилично во себе шмек на иронија, цинизам и вивисекција на македонската реалност? Па би требало, еве, започна со Преспа, веќе почна како еден вид револуција во македонските серии. Мислам дека за брзо време би направиле добра серија. Веќе почна и самата агенција да финансира телевизиски серии. Ние, знаете, сме слаби со во делот да најдеме како што се Сенки над Балканом, што може да, да убав дел од буџетот да најде и од самите спонзори во Србија. Така да, ќе бараме фондови, па ќе видиме. Немаш атракција, например, што е некој прилично беше продуктивен сценаристички пристап во Бугарија на овие транзицијски турбуленции, мафија, криминал, љубов, дрога, се што е наше обкружување. Ние како да сме изолирани, како да не се случувало тоа во Македонија. Па да, се случувало, точно дека се случувало, али ви велам пак повторно, ние немавме такви фондови, кај нас проблемот е, повторно ќе потенцирам, за да најдеш средства за таков буџет само од маркетинг, тоа е како невозможна мисија. Треба да, еден вид, државата да помага во тој дел, барем до 70% да покривај, бидејќи самата серија, тоа е поголем финансиски буџет од само еден филм. Бидејќи за да произведете за една сезона 42 епизоди, ви треба навистина средства за тоа да го реализирате и да изгледа како што беше Сенки над Балканом. Треба ќе да прашам како продуцент за македонската економија и предприемачи и корпорации немаат капацитет да исфинансирате таков македонски бренд кој еве како на пример Златната Петрука која афирмира и филмската и македонската ситуација. Па мислам дека нема. Дека ние самите спонзори што ги баравме тоа беа многу минимални средства во самиот филм. Да не ви спомнувам по некои си 1500, 1600, само да влезе како спонзор во самиот филм. Тие запијало клечинат за филм. Да. Нарочито одат со еден вид компензација. Исто така сакам да потенцирам дека во филмот Златна Петорка, освен спонзорите што влегоа во филмот, влезе и три општини. Обштините околу Струмица, Босилево, Василево и самата општина Струмица и тука ни даде елан за да можеме да го реализираме. И навистина општина Струмица до тоа ниво ни излезе во пресред со филмот што лагано го пројдовме во сите делови. Морам да знам порано да им кажам на ексклузив што си ми изјавила, зашто знам дека едва чекаат да компонираат новата љубовна приказна. Пред тоа да те прашам, освен што си со наперту со Шербеджија, еден прилично атрактивен твој настап беше во шоуто со српскиот министер за надворешни работи Дачич. Се надпеавте ли? Уф, како се... ми фали збор. Кажи. Па пеевме заедно кога... Дует. Ко пеев. А, ко пеев. Паралелно, а?
Супер беше, супер искуство беше тоа. Беше многу смешно заради тоа што јас не знаев кој е човекот. Да. И па чекай, како кога ти викна продуцентите да не ти кажа кој е што е, или... А он знаеше ли дека ќе дојде? Видете, тоа се случи толку случајно. Јас бев гостин кај Раде Шербиджа во Белград на неговиот концерт. И после концертот бевме гости на Ивица Дачич, кој што јас не знаев кој е. И од... Што влегува што прашаш кој си ти или се представуваш и од Ивица Дачич? Не, на Раде му беше многу смешно затоа што јас не знаев кој е Дачич. Па му кажам на Дачич, она не знае кој стави. Беше супер за мен. Тоа беше половина час во која имавте можност да ги гледате продуцентот и актерот на најгледаниот македонски филм во последнава декада. Тоа е Златната петорка на режисерот Горан Тренчовски, новинар, документарист, режисер, културен публицист на одреден начин, не се исти така натаму, и се разбира во својот налет на атрактивността на темата успеа да ја освои Европа и светот. Следува времето за вести и потоа ќе огледате интервјуто со Аладина Бази, ректорот, првиот ректор на Вандерштуловиот универзитет.